Тоа е само да се поздравам. Утре патуваме за Белград, имаме важна такмица со српски матч. Не памтиш една народна песна која крале Марко Бара од Била сам увела да му даја сила да се бори? Така се и мене ми треба некој да ме охрабри. Среќен роден ден сам увела. Сега си голема девојка.